Катедрата за германски јазик при филолошкиот факултет има навистина интензивна меѓународна соработка и активности на меѓународен план. Во текот на изминатиот период и вие бевте дел од Еразмус размена. Може ли малку подетално да ми кажете на кој универзитет и кои беа вашите активности таму? Ви благодарам. Катедрата за германски јазик и книжевност од постоењето на филолошкиот факултет од 2008 година има доста плодна соработка, не само со своите домашни институции во рамките на Република Македонија, туку интензивно соработува и надвор со меѓународни институции. Во поглед на Еразмус мобилноста, потоа ДАД стипендиите, што се доделуваат речиси секоја година на нашите студенти, потоа работим исто така на доста проекти во рамките на филолошкиот факултет и преку нашето учество на конференции, симпозиуми и меѓународни средби. Пред две години јас бев како дел од оваа програма Еразмус мобилност во Литванија, во Вилниус, како гостин предавач на филолошкиот факултет, каде што имав одржано предавања од областта на германистичката лингвистика за студентите од Вилниус. И по своето враќање, моето искуство го пренесов не само на моите колешки од катедра, на моите најблиски соработници, туку воопшто пред се на студентите, кои што најмногу всушност требаше да профитираат од оваа размена на Erasmus Plus мобилноста овој програм. Инаку, во текот на 2017 година, филолошкиот факултет, посебно катедрата за германски јазик, беше представен и преку учество, наше учество, пред се на неколку позначајни конференции кои што се организира и одржува во рамките на Југоисточна Европа. Во овој контекст морам да го споменам учеството на конференцијата за германисти од Југоисточна Европа, што беше организирана сега во месец ноември во Дубровник, во Хрватска, каде што имав одржано предавање. Потоа, моето учество исто така на конференции во Словачка, во Нитра, на конференцијата за германисти исто така во Романија и имаше интересна конференција за германисти во Приштина, во Косово и во Тирана, во Албанија, каде што исто така учествував со своја презентација како представник од катедрата по германски јазик и книжевност. Кој е планот за идната меѓународна соработка, во која насока ќе се развива? Знам дека се зголемува интересот за Еразмус, меѓутоа и интересот и она што се вели размена кај професорите. Па секако дека нашиот план на целата катедра по германистика и на моите најблиски колешки и соработници кои што се во моментов на катедрата, не само внатрешните вработени членови, туку исто така и надворешниот кадар кој што ни доаѓа од универзитетите од Република Македонија, нашата цел е да се интензивира оваа заедничка соработка, да се прошират можностите и рамките, значи не само на наставниот кадар, туку исто така во областта на науката и на истражувањето, туку исто така да се зголеми степенот на мобилноста пред се кај студентите. Во овој контекст би сакала да го истакнам и нашата голема активност и ангажирање околу привлекување на студенти и за бечелор, за додипломски студии, но и за втор циклус на студии, каде што значи интензивно работиме. Имаме заинтересирани кандидати и имаме намера и план, секако и идеја да отвориме во иднина и трет циклус на студии, докторски студии, со цел да се афирмира германистиката во овој дел од Македонија, па и пошироко. Така, професорката Регула Бузин е пример за меѓународната соработка која што ја има катедрата. Можете ли да ни кажете за нивото на соработка, значи во која насока се одвива и колку долго трае со филолошкиот факултет? Ich komme seit 2015 regelmäßig nach Stipp. Und war hier an der Universität mit den Studenten und Studentinnen arbeiten. Ich interessiere mich sehr für Mazedonien und die Kultur hier. Und unsere Zusammenarbeit hat so angefangen, dass ich eine Arbeit, eine Studie von Biljana auf dem Internet gesehen habe. Се интересирам за Македонија, за културата на Македонија. Нашата соработка започна кога прочитав еден труд на Билјана. Und so habe ich sie dann kennengelernt und bin zum ersten Mal hierher gekommen. Und jetzt arbeite ich mit den Studenten hier. Ich mache verschiedene Übungen, Grammatik,
auch Phonetik. Работам различни јазични вежби, граматика, фонетика, морфологија. Genau, oder auch eine Vorlesung habe ich jetzt dieses Mal gemacht über Linguistik und Literatur, wie das zusammengeht. И предавање од областта на литературата и на лингвистиката. Wir haben auch die Idee, dass wir zusammen Projekte entwickeln. Имаме идеја да развиваме на тамошни едни проекти заеднички. Zum Beispiel Bücher schreiben über Kollokationen oder Redemittel, Wörterbücher. Напишеме книги или речници за колокации, за идиоми. Oder auch vielleicht Workshops in Zukunft einmal gemeinsam abhalten. Или во иднина да организираме работилници. Како сте задоволни од досегашната работа код квалитетот на студенти, нивото на знаење? Von den Studierenden. Ich würde nicht mehr kommen, wenn ich nicht zufrieden wäre. Јас не би дојала доколку не би била задоволна.